Имено, Агенцијата за катастар на недвижности веќе преку 60% од барањата према агенцијата ги прима по електронски пат. Поврзани се преку 700 професионални корисници, а најголеми корисници се нотарите, геодетските компании и општините. Денеска на оваа обука фактички ќе ги промовираме дел од работите кои што изминатиот период, како Комората на геодети, како Нотарската комора, како исто така Заедницата на единици на локална самоуправа ги побара од катастерот да бидат направени, се со цел да се олесни електронското работење. Знаете, веќе работиме во електронска околина и ние како катастер се надградуваме, излегуваме во пресрет на барањата на нашите професионални корисници за да имаме поефикасна постапка. Имено, најголемиот дел, најбитната работа која што денеска ќе ја промовираме е можноста да геодетските фирми, нотарите, кога ќе поднесат некое барање по електронски пат, а при тоа направат определена техничка грешка, определен технички пропуст, досега немаа можност истото да го коригираат, предметот беше со одбивање, па се поднесуваше ново барање. Сега за прв пат е овозможено да референтот кој што го работи предметот во катастерот да извести по електронски пат нотарската канцеларија, геодетската компанија или општината, да даде рок од 24 часа за отстранување на тој технички пропуст и без никаков надоместок барањето повторно по електронски пат да се достави до катастерот и понатака да се спроведе. На овој начин ги намалуваме трошоците како на нотарите, на геодетите, на општините, но исто така и на граѓаните или на инвеститорите, кои што се фактички дел од целата работа, бидејќи катастерот запишува објекти, издава податоци, значи комплетно работи со овие професионални корисници. Исто така имаме уште други две новини кои што денеска ќе ги промовираме. Регистарот на градежно земјиште е веќе во завршна фаза, така да веќе правењето на нумерички податоци кои што го прават геодетските компании мора да биде исклучиво по дигитален пат, бидејќи имаме дигитален катастарски план, имаме дигитални урбанистички планови, така да денеска ќе им ја презентираме новата можност која што ја нуди катастарот, а тоа е изработка на нумерички податоци по дигитален план.